Да се биде роден во ромско семејство кое те остава во прифатилиште затоа што не можат да се грижат за тебе. Да бидеш посвоен од американци и да имаш среќа еден ден да изградиш луксузен живот, прекрасна куќа, престижно образование, блескав изглед, две деца и успешен сопруг. А потоа на 27 години да ги најдеш твоите биолошки родители во село во Бугарија, е приказна за младата Билјана Грејс Бартлет, која за бугарскиот портал 24 часа прв пат ја напиша пред околу две години. По долго пребарување, знаејќи го само името на домот во кој била напуштена како дете, таа ги открива имињата на нејзините биолошки родители. Во 2022 година доаѓа во Бугарија, во Видин, каде за прв пат ги запознава своите мајка и татко. Поминува денови во нивната куќа и доживува културен шок, како што таа самата го дефинира. Ја носат во болницата каде е родена и одат во прифатилиштето каде што ја оставиле на две години. Летото 2023 година, таа повторно пристигнува, овој пат со сопругот Блейк и нејзиниот син Ели Мајкл, кој дошол да ги запознае неговите биолошки баба и дедо, каде и решаваат да го поминат летниот одмор. Билјана наутро на сите им послужувала традиционален американски појадок, јајце со сланина, за родителите барем малку да допрат до нејзиниот начин на живот во САД. Целосна антитеза на онаа на домот на младата жена преку океанот, кој е достоен за насловна страна на списание. Но тоа не ја вознемирува. Напротив, таа со своите следбеници споделува дека се чувствува како дома, сакана и прифатена. Ја заменила нејзината дизајнерска облека за лежерна тренерка, за да се вклопи во нејзината околина. И нејзината мајка е повеќе од среќна што имаат шанса повторно да се поврзат еден со друг. Врска прекината цели 25 години.